На државно земјиште во населените места Ангелци, Добрашинци и Нова Мала во општина Василево се планира изградба на соларни фотоволтаични електрани. Целта на урбанистичкиот проект е урбанизација на планираниот опфат со дефинирање на сите архитектонски урбанистички параметри за уредување на просторот со формирање на градежни парцели со намена површински соларни фотоволтаични електрани. Урбанистичките планови ќе опфаќаат околу 13 хектари и тие урбанистички планови се фактички за поставување на површински фотоволтаични и соларни електрани кои ќе произведуваат електрична енергија. Со поставувањето на фотоволтаичната централа, односно соларните панели, годишно едно домаќинство може да покрие над 30 одсто од вкупната годишна потрошувачка за електрична енергија. Општина Василево се надева дека по изградбата на фотоволтаичните системи, сите јавни установи ќе потпаднат токму под зелената агенда. Наш фокус, наша цел е искористување на обновливите извори на енергија, односно сите јавни институции, наша крајна цел ќе биде сите јавни институции да бидат енергетски независни, односно да користат обновливи извори на енергија, користејќи го сонцето, кое во нашиот регион го имаме во изобилие. На последниот состанок на градоначалниците од Југоисточна Македонија и Југозападна Бугарија во Сандански, Бугарија, биле разгледувани ИПА проектите за меѓугранична соработка, токму и од областа на обновливата енергија, па оттука и можноста за дополнителна финансиска поддршка за реализација на предвидената изградба на фотоволтаични системи во општина Василево.